Во принцип, сите нови лекови, моноклоналните антитела, алемтузумаб, натализумаб, окрелизумаб, имуносупресивите, кладрибинот, имуномодулаторите, финголимодот, озанимодот, сипонимодот. Сите прикажуваат високи стапки на редукција на индикаторите за активност на болеста. Лекувањето на болните со мултипла склероза е индивидуализирано и прилагодено на секој пациент посебно и зависи од клиничката манифестација на болеста, од активноста на болеста, прикажана преку лезиите на нуклеарна магнетна резонанца, од стапката на релапсите, како и од степенот на онеспособеност. Затоа е тешко да се каже кој е најефикасен лек. Умешноста е на оној кој го препишува, е во тоа правилно да процени кому што да намени. Ако не се употреби правилно и таму каде што треба, и најефикасниот лек ќе потфрли.